Најпрво би сакала да се представам. Јас сум Александра Никифоровски. Сопственик сум на Bullfrogs Балет продукција и Bullfrogs Балет училиште. Bullfrogs Балет продукцијата се занимава со создавање на балетски дела кои се емитуваат низ различни театри во нашата држава, а Bullfrogs Балет училиште едуцира деца и млади во областа на балетското образование. Со нашата продукција, генерално неколку пати во годината продуцираме балетски представи со деца, меѓутоа вклучуваме и различни актери или балетски играчи кои професионално се занимаваат со тоа, со цел да го издигнеме квалитетот на нашите проекти. А Bullfrogs Балет училиштето секојдневно одржува балетска настава, која ја посетуваат повеќе од 100 деца. Не знам како би одговорила баш конкретно на ова прашање, меѓутоа јас кога го отворив својот бизнис пред 22 години, не ни размислував за женско или машко претприемништво. Генерално, конкретно во мојот случај, многу не го чувствувам, не ја чувствувам таа поделба, бидејќи едноставно имам одредени ставови и начин на работа каде што се чувствувам своја, имам висока самодоверба, сум ја градела низ годините, секако не била таа од самиот старт. Меѓутоа, во моментов можам да насочам дека сум осетила преку кредитните линии на Халк банка со кои јас соработувам, значи со моите соработници, имаат специјални, нели, понуди, каде што поддршка финансиска даваат преку тие кредитни линии, за да може женското претприемништво, ете моето во случајот, да напредува, да биде финансирано, нели, со поголем буџет и да можеме да си ги оствараме своите цели на тој начин. Генерално, за женско претприемништво би се насочила кон конкретно жената, која искрено треба, ќе се навратам назад, да ја гради својата самодоверба, треба да не се откажува. Во нашето општество треба да си навистина храбар за да почнеш одреден бизнис. Тука се коси малку моментот дека жените треба да бидат посветени повеќе дома, деца, нели, одреден момент не можеш да одиш на работа, детето ти е болно, а ти мораш, и тука е малку тешко, меѓутоа со поддршка на семејството и на најблиските, тоа се е возможно. Значи, им препорачувам да не се откажуваат, бидејќи со план и со добра организација се може да биде одлично. Искрено, првиот збор што ми доаѓа во глава е доверба. Доверба од страна на клиентите, особено во мојата бранша, бидејќи ние работиме со деца и тоа не е толку едноставно како купи-продај и нешто што е трговија, бидејќи е жива материја и еден родител за да биде долгогодишен соработник, пред се треба да има доверба во мене и моите соработници. И јас тоа силно можам да го почувствувам, бидејќи имам ученик кој 20 години е со мене, а и многу други кои се, нели, помалку од 20 години, и тој континуитет ми дава до знаење дека ние сме на правиот пат и дека довербата е, нели, на високо ниво. Како еден момент можам да ја издвојам довербата. Клуч на успехот, многу храбар да бидеш, да имаш цели кои сакаш да ги исполниш и да го пратиш светскиот тренд и да сакаш и да соработуваш со, нели, светски балетски школи, продукции, каде што јас и реално целам да се најде Bullfrogs.